За шест куќи, Кочани плати 250.000 евра. Станува збор за стари и руинирани куќи на улицата Стево Теодосиевски, кои се опасност за сите и чие рушење е неминовност од утре. Таму багерите почнуваат со работа и тие ќе се рамнат со земја. Од утре почнуваме, разговаравме со изведувачот, добитникот на јавната набавка за рушење на овие куќи, да направи напори да работи и во недела, во колку е можно, значи да го скратиме временскиот простор на овој сообраќаен режим, се со цел непречено да се движат граѓаните и возилата. И од тие причини од утре почнуваме интензивно со рушење и ќе бидат рушени сите куќи за кои што е направена исплата и се створени услови според законот. Намерата на општината е на местото на руинираните куќи да се прошири булеварот Стево Теодосиевски и да се реши голем проблем. Но за ова да се реализира во целост, неопходно е целиот тој простор да се исчисти. Во моментов тоа не е целосно можно, зашто спорни се сѐ уште околу четири куќи чии газди од општината бараат многу пари, па проценетата вредност за експропријацијата на имотот ја оспориле на суд. Целата постапка дополнително ја комплицира и фактот што на еден имот, како наследници, се јавуваат повеќе лица. Имаме навистина доста огромна, обемна работа, бидејќи во некои куќи има наследници по десетина луѓе и така да процедурата ни оди доста отежнато, меѓутоа, како што реков, во моментот се работи на рушење на шест куќи и ќе продолжиме понатаму. Значи, рушењето ќе се направи во неколку фази, зависно од тоа како ќе наидеме на разбирање со граѓаните во решавањето на имотната состојба. Независно од судските спорови, општина Кочани е решена овој дел да го исчисти и сообраќајницата да се прошири.